11 средношколци од Виница заедно со двајца ментори од понеделник ќе престојуваат во Афион, Турција, како дел од програмата Еразмус Плус. Престојот таму ќе го искористат за споделување искуства со врсници од Романија, Литванија и Турција на тема „Здрав живот, здрави навики“. Целиот овој проект е поврзан со здравата храна и дали ние денес здраво се храниме или не се храниме и како тоа, значи, да го избегнеме и да ги на еден начин навикнеме луѓето или младите да се хранат здраво, затоа што брзата храна не е добра во никој случај. Значи, започнуваме со активности на запознавање, а потоа одбележување на фестивалот на Денот на детето. Другиот ден ни е поврзано со традиционалните јадења, значи, кои што се во нашата земја и во Романија, Литванија и во Турција, затоа што тоа е и целта, нели, на програмата секој пат, освен дружењето, и да ја претставиме во најдобро светло и нашата земја. Но предвидени се и други заеднички активности. Имаме спортски активности во кои што е традиционалното нивно стрелаштво, исто така јавање коњи и некои други такви активности слободни. Еден ден има излетнички посета на место кое што е туристичко со пишување на банери, исто така пред туристите, и еден начин како парола и повик за другите луѓе да се запознаат со тоа со што ние работиме. Инаку, училиштето Ванчо Прке веќе трета година е активен учесник во проектите од Еразмус Плус програмата, која им ги отвори вратите на средношколците да ги прошират своите знаења, да го усовршуваат англискиот јазик и да градат интернационални мрежи.